Dobro utro. Во денешното издание на нашата рубрика посветена на жените, гостинка овде во студиото е Драгана Гунин, режисерка и психолог. А зошто се во оваа женска рубрика наместо во она од културата е вашиот последен перформанс изведен ми се чини на 19 мај. Каде што на улицата Димитрија Чуповски, нели во строгиот центар на Скопје, во еден излог од објектите беа три девојки со пораки кои што говорат за уценувањето на жените на работните места, корупцијата на работните места. Па ве молам да ни го објасните овој ваш перформанс повеќе. Ви благодарам за поканата. Тој перформанс е резултат на истражување од некаде крајот на годината, 2020-та. Работав со истражувачки тим, кој што се состои од неколку девојки, каде што со нив преку онлайн анкета, интервјуа, испитувавме корупција на работно место кај жени. Ние повеќе сакавме низ призмата на секс-торзија, поим кој што е релативно непознат за повеќето од нас. Тоа е, мислам, сексуално оценување на работно место. Не се фокусиравме толку на финансискиот дел како што обично нели се прави тоа. Да. Така да го истражувавме повеќе ова, меѓутоа идовме на различни сведоштва, не само со сексуално вознемирување и оценување, туку и финансиско и било какво, мислам, од мобинг исто така, психичко малтретирање на работа, и тоа не само од мажи од позиција на моќ, туку и од жени. Меѓутоа, различно е, мажите повеќе, мислам, се склони кон тоа сексуално вознемирување, жените повеќе кон психичко малтретирање кон своите вработени и го има и од тој и од тоа место. А на крајот нели направивме перформанс во кој што ги издвоивме најклучните и некои најповторуваните сведоштва кои што жените ги споделија со нас, каде што се стргнати детали, нели некои се специфични места кои што можат да се препознаат, затоа што сакавме сите да бидат заштитени. Тие сведоштва беа преведени на користените јазици сите кои што се користат во Република Северна Македонија. Така да, исто така во позадина одеше и звукот на таа приказна, односно ги снимивме сите, скоро сите сведоштва како аудио приказни, дел од нив објавивме, дел споивме во една драматурска целина, како драмски текст и го изведовме тоа во центарот на Скопје. Можете ли да ни кажете барем неколку од тие пораки што беа најповторувани, што велите? Се плашам, се обиде да ме силува, се однесуваше со мене некоректно поради политичка неистомисленост, односно партиска неистомисленост, не си сама, пријавив, меѓутоа никој немаше да ме слуша и така натаму. Тоа се најклучните некако. Иако има нели девојки кои што пријавиле и се во процес, судски процес или во или дале отказ веќе од работа. Така да има најразлични случаи, најразлични реакции, ми такви кои што нели се задржуваат на работното место поради страв, поради грижа за фамилијата, имаат некои од нив и дечиња. Да. Така да спеши. А како ја стекнавте до вирбата да ви ги да ви се отворат и да ви ги раскажуваат овие приказни, бидејќи е многу тешко, нели луѓето, жените се плашат да ги споделат тие работи или се срамат? Па се плашат и се срамат, да, меѓутоа некако мислам дека пристапот кога оди од жена кон жена, така некако мислам дека влева доверба од проста причина, затоа што ние напишавме во самата анкета и во интервјуата кои што ги правевме дека треба да споделат онолку колку што тие се чувствуваат комотни дека треба да споделат, ништо повеќе од тоа. И со тоа што се заштитуваат или клучните места, односно се исклучуваат од самото сведоштво, пошто имаше во дел од анкетите со имиња и презимиња посочени одредени особи кои што ги малтретирале своите вработени, тоа никаде не е објавано. И сега ова не ми мене прв проект, првиот проект не беше да, факултети. Тоа сакав да ве прашам, тоа беше минатата година кога всушност вие собравте раскажувања приказни од студентки кои што биле уценувани или малтретирани од страна на професорите или од таа нивна позиција на моќ за да добијат поголема оценка или да добијат бар некаква оценка. Да, и тоа беше, тоа го правев сама, без тим, и го правев со интервјуа, и тоа беше пред почетокот на пандемијата, па некако и беше полесно да се воспостави контакт. Така да и тогаш ги запишував само тие некако најповторувани места и бев во контакт со девојчињата кои што споделуваат и, мислам, пред да се објават самите аудиоприказни, ги контактирав као дали ви одговара вака да се објави, да не е откриено нешто премногу. Така да веќе ги имам некако тоа искуство и знам кои места да ги избегнам и како да не изложам некој, што за мене е многу важно
кога станува збор, нели, да се гледа од позиција на жртва, да не се изложи дополнително затоа што веќе изложени, веќе поминува низ некоја травма или стрес. Драгана, кога почнавте да ги работите овие перформанси, овој проект ваш, кој што се вика Место за поддршка, кажете ми, дали сте изненадени всушност? Дали очекувавте дека ќе најдете толку многу приказни за оваа работа? Па да, очекував, иако првите сведоштва не укажуваа на тоа и јас рекав нема шанси како да не се случува ова, затоа што знаеме дека се случува и затоа што ако не секој од нас, бар повеќето од нас биле сведоци на такво однесување или биле предмет или биле во улога на жртва, така да ми беше познато дека и од тоа што го имав слушано, тоа што го имам доживеано дека повеќето од жените се соочуваат со нешто такво или со девојките, така да на крајот кога ги добивме сведоштвата, искрено морам да кажам дека и доста поразително затоа што повеќето од нив беа нели сведоци на некаков тип на насилство на работно место, иако морам да кажам дека имаш и мажи кои што одговорија на анкетата, кои што исто така потврдува дека и тие биле сведоци на такво вознемирување на работното место. Имате ли некоја бројка, барем приближна, колку сведоштва собравте и во првиот дел од проектот и во овој најновиот? Во првиот беа со студентките многу малку, испод 20, овие беа над 500. Над 500 сведоштва? Да. Со интервјуа и со анкетата, така да мислам и тоа може некои се подолги изјави пообемни, некои се пократки, некои се само со пример, со изјава што слушнали или што доживеле на работно место, некои се целосен опис на самата ситуација. Драгана, вие сте режисерка која што е меѓу ретките во Македонија која што се занимава со женските теми. Зошто е тоа така? Па не мислам дека сум меѓу ретките. Мислам, еве имам и колешки, например, Билјана Радиновска, Нела Витошевич, Зоја Бузалковска, сега исто така и помладите кои што студираат. И мислам дека сите сме отворени кон тоа женско прашање и кон менување на наративот во поставување на женските ликови. Затоа што светската драматургија изобилува со машки ликови, а женските се ставени во втор план и мислам дека сега тоа се менува. Бар јас се трудам да придонесам некако да се менува и поставеноста на и естетиката на женските ликови внатре, и дека не мора нели ликот да зависи од машки лик или да се оправда незината идеја и намера преку машки лик, туку едноставно поради својот живот, своите идеи, своите убедувања и така натаму. Мислам дека е доста важно да се поставуваат главни женски ликови кои што имаат различни мотиви од тоа што сме го гледале до сега. Прво нашава македонска драматургија, мислам дека и театарска и филмска. Ќе се вратиме на ова, но сакам да ве прашам за мотивот да се зафатите со ова, па не би рекла мешање, туку некако влегување, влез во реалноста, бидејќи во овие проекти, всушност Место за поддршка, се работи за вистински луѓе, за вистински ликови, не е тоа некоја измислена приказна. Па што беше мотивот? Од каде тргнавте? Имавме преку Фондација Отворено Обштество школа за артистички активизам во Сараево, кај што соработувавме со Американска организација за артистички активизам и работевме конкретно на тема корупција. Потоа секој од нас кој што сакаше да продолжи со тоа, требаше да избере конкретна тема од корупција со која што сака да се бави, да продолжи или да работи со тоа. И затоа што мене женскиот идентитет ми е доста важен и некако сакав да зборувам за работи за кои што до сега може би не се зборува толку многу, и ако веќе сега 2021 мислам дека сите се поотворени на таа тема, посебно на Балканот, нели сведоци сме на сите сведоштва кои што жени ги споделија и жени актерки, мислам, во последниот период. Во Македонија немаше жени актерки. Да, во Македонија немаше, меѓутоа да, на Балканот. И тука не знам ни дали имаш отворен простор да се нели изрази такво некое искуство доколку некоја го имала, затоа што добро, доколку некој тоа сака да го каже јавно, има медиумите се отворени и има начин, нели тоа, бидејќи во другите држави беше преку медиумите објавено. Да.
И сега конкретно ова преку овој начин искрено не е ни моја работа, затоа што тоа е работа на Министерство за внатрешни работи, за надворешни, државна или комисија за спречување корупција. Меѓутоа јас сакав да дадам некој придонес во однос на отварање простор за споделување и за подршка на жените и за солидарност и емпатија што е основата нели на уметноста на театарот и на перформансот како таков. Така да тоа од таму тргнав, сега мислам дека тие случаи можеби треба да ги преземе одредена институција да се бави со нив и да се бави со моментот зашто толку често се случуваат, затоа што во делот сведоштвата девојките и жените кажуваат дека не им веруваат на институциите, пардон, и затоа не пријавуваат воопшто, затоа што сметаат дека тие институции се поврзани со лицата кои што се на позиција на моќ и ради тоа се исплашени, ради тоа нели честопати се посрамуваат мене од самите институции, така да за тоа се повлекуваат. Мислам дека тука треба да се направи поголем напор и системот да биде подршка, не да биде закана, не да биде причина за тоа зашто некој се повлекува. Дали ќе продолжите со ова своја насоченост, да речам, кон женските теми и понатаму во своите представи, перформанси, што и да работите во своите дела? Да, да, мислам, тоа не се откажувам и мислам дека мојата задача како режисерка е да продолжам да се бавам со тоа и за себе и за идните генерации кои што доаѓаат и затоа што веќе имам и тинејџери на кои што им предавам глума во своја драмско студио, така мислам дека треба да бидам добар пример и од друга страна да го испочитуваме феминизмот за тоа што никогаш не е донесол нешто лошо, напротив, да се погрижиме за еднаквост и да се погрижиме нели за подобра средина со солидарност, емпатија, со разбирање, тоа што во моментот недостига и покрај тоа што јас сметав дека после пандемијата некако ќе бидеме можеби за нијанса подобри едни со други, меѓутоа некако не го чувствам се уште тој момент. Добро, Драгана Гунин, режисерка која што зборува за женските проблеми и женските теми во нашето општество. Многу ви благодарам што дојдовте во нашето студио денеска и се разбира, ќе имаме поводи и за други разговори.